Па гледам некои доаѓаме касно со жената овдека. Три девојчици седнале на стручина. Јако друго. Убаво, ако никој што некоја клупа. Па ќе ги завртиме доле и клупи сигурно. Клупа обавезно. Кој е се ваше земјишко? Па некаде до патот, да. До патот? Да. Добро, има. Тоа е тоа. Абе да се трудиме православието да си го задржиме. Точно, точно. Не само тоа, плюс лече и Македонија се завршиме. Така, па уст ова е едното со друго, едно без друго не е. Да. Па ова на време ние ќе доаѓаме не само за избори, после јас сум носител на изборна единица 2, од ВМРО ДПМНЕ. Па да ни дадете поддршка ако сакате, се па, разбира. Да се, да се надеваме. Да, па здравје Боже, ќе се гледам и понатака. Си ми е пенактивен ваш член. Да, каде? Е, сега ние мора. Ако даме груе. А, браво. И сега ние мора. По старите како ише, ја то прво ќе вовам политика или било шо? Абе мори и како ќе се... Абе мори и вие. Он како ќе се рече доволно е зрел 40 години момче. Ах, и сите. И вие. Така. Помудри, поискусни. Добре, со некој совет, да, меѓутоа сепак е попаметен од мене. Пала на време. Пала и на вашето. Ние ќе доаѓаме и понатаму ќе се гледаме, фала што ми одвоивте малку време да ни покажете. Последниот пат кој ќе биде готово ќе дојдеме и да седнеме. Нема проблем. Ајде, здраво. Ајде, вака, поздрав. Голем поздрав, живи здрави.